На месец дена пред изборите, СДСМ и Шилегов конечно се вратија од четиригодишниот одмор. Во овие месец дена, нивната цел ќе биде да ја прелажат јавноста со тоа што ќе ја изманипулираат за сѐ она што ветиле, а не изградиле во нивниот четиригодишен мандат. Како што најави и вицепремиерот Артан Груби, тој заедно со градоначалникот во заминување Петре Шилегов за само 2 минути се договориле дека ќе изградат булевар во индустриската зона Визбегово, иако таму нема ни основна комунална и водоводна инфраструктура. Притоа, партијата ДУИ, која што владее повеќе од 20 години во Македонија и како резултат на тоа владеење целосно го има изгубен образот кај албанските гласачи, заедно со СДСМ, во обид да го спасат исклучително непопуларниот Петре Шилегов, тие манипулираат со албанските етнички чувства на тој начин што, немајќи што да им понудат, им понудуваат евтини, истрошени сепаратистички и националистички флоскули. На овој начин тие се обидуваат да ги купат албанските гласачи, што неизградениот булевар за кој станува збор, одлучиле да го именуваат како Хасан Приштина. Притоа тие, игнорирајќи еден куп албански дејци кои што се бореле за слободата и афирмацијата на Република Македонија, како што е примерот со Неџат Аголи, кој не само што бил првоборец во НОП, тој бил и член на АСНОМ, пратеник на второто заседание на АВНОЙ, како и прв министер за социјална политика во поствоената влада на Република Македонија. Значи, и покрај ова, тие се одлучуваат булеварот да го именуваат по лик кој што е во политички сојуз со фашистички колаборатори како врховистот Ванчо Михајлов и усташот Анте Павелиќ. Јавно го прашуваме Петре Шилегов чија е одлуката за овој булевар да биде наречен Хасан Приштина. По изборите, советниците на Левица во градското собрание ќе се заложат да се вратат старите имиња на улиците и булеварите во Скопје.